Почитувани гости, почитувани членови, значи, на Локалниот совет за превенција, сакам да изразам едно задоволство најпосебно да добре дојде и да го верувам конечно, согласно законските надлежности формираме со одлука на совет, е веќе формиран, номинирани беа соодветните институции, лица кои ќе бидат вклучени во самиот совет. За волја на вистината, во претходниот мандат имаше сите согласно законот се формира совет, меѓутоа немаше никаква поголема активност. Верувам дека во претстојниот период, согласно надлежности кои ги имаме, значи, ќе договараме редовни средби, сѐ со цел да можеме понавреме, согласно нашите надлежности, да ги превенираме состојбите кои се повеќе од потребни за граѓаните на општина Берово. Честитки за формирањето на Локалниот совет за превенција. Можам да кажам дека мене ми е чест, бидејќи прв пат во моето полициско работење, значи, се среќав со вакво координативно тело, кое што се надевам и сигурно ќе придонесе за решавање на понатамошните безбедносни проблеми или настани или други појави со кои се среќаваме во општината. Јас како помошник командир за јавен ред, мир и превенција, како што спомна претходно началникот, значи, реализираме повеќе превентивни активности, нешто слично како Локалниот совет за превенција беше и советодавната група на граѓани, која што организираме, можам да речам, често, два до три пати годишно, во зависност од тоа каква проблематика имаме на подрачјето. Најчесто е за време на пожари во летната периода, може пред новогодишните празници употребата на пиротехничките средства. Се надевам дека на сличен и на уште подобар начин ќе функционира и ова координативно тело. Ќе имаме заедничка соработка и ќе решаваме, ќе бидеме вклучени заедно во решавањето на проблемите на граѓаните и ќе ја подобриме превенцијата во сегмент на полициската работа. Честитки на почетокот за формирањето на Локалниот совет за превенција. Да се надеваме дека нема да има многу каде што ќе се интервенира, значи да нема проблеми, да се надеваме дека ќе нема, за да нема потреба да се реагира во инстанција. Ви посакувам уште еднаш и од мене добре дојде во Берово и да работиме здружено заедно понатаму во тој совет. Благодарам. И од мое име, и од име на ОВР на Берово, благодарност до началникот сектор за превенција за присуството на оваа прва седница. Сакам да истакнам дека и до сега и во иднина од страна на ОВР на Берово секогаш излегувано во пресрет на сите барања и од граѓаните, а се надевам дека и во иднина ќе излегуваме во пресрет на сите барања или детектирани проблеми од овој локален совет на превенција и на време проблемите заеднички ќе бидат решавани. Го поздравувам формирањето на советот, посакувам успешна соработка да имаме и порано сме имале таква соработка и останувам на тоа да будно ги следиме состојбите, како во другите средини, така и во училиштето, за да ги надминуваме проблемите доколку се појават. Благодарам. Маја Рашовска, стучен соработник во Основно јавно обвинителство Берово. Честитки за формирањето на советот. Се надевам дека ние како членови ќе ја оправдаме довербата. Инаку, локалниот совет за превенција, јас го разбирам пред се како совет во кој треба сите да бидеме вклучени во решавањето на локалните проблеми. Се надевам сите ќе дадеме свој допринос, зависно од професијата од која потекнуваме и со наши предлози, активности ќе можеме да се вклучиме во решавањето на локалните проблеми и пред се во надминување. Најбитно е во целата оваа ситуација, програма на советот е да делуваме превентивно, да не дојде до поголеми последици, па заради тоа сите ние кои што како граѓани воочиме некој проблем, мислам дека треба да го истакнеме, да реагираме, па понатаму да можеме да имаме соодветни мерки, независно дали се институционални или неинституционални.